Локалната самоуправа се пофали дека ќе направи рекордно вложување во реализацијата на капитални инвестиции за наредната година, а што ќе бидат финансирани од општинскиот буџет. Најголем дел од парите треба да се потрошат за изградба и реконструкција на улици во градот и населените места во општината, како и за други проекти од комуналната сфера. На седницата на Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој беше речено дека се изготвени вкупно 11 програми и 30 подпрограми за распределба на буџетските средства во 2015-тата. Според раководителот на секторот за финансии, главен акцент при трошењето на парите бил ставен токму на капиталните инвестиции, со сума што досега не била трошена во толкав обем за ваква намена. Тие капитални инвестиции, инвестирање, изнесуваат околу 81 милион денари и земајќи го во предвид и кредитот кој го очекуваме, кој исто така ќе биде вложен во патната инфраструктура, за прв пат ќе имаме 147 милиони капитално инвестирање, што е максимално 79% во однос на вкупниот буџет. Значи, прв пат толку големо инвестирање за 2015 година. Освен за капиталните инвестиции, до година од буџетот на општината преку блок дотациите ќе се финансира и работата на училиштата и детската градинка, за што се планира да се потрошат околу 250 милиони денари. Дел од овие пари се планирани и за покривање на трошоците за работа на територијалната противпожарна единица. Вкупниот буџет на општина Кочани за до година е планиран во висина од 524 милиони и 99 илјади денари. За него, на седницата в петок, треба да расправаат советниците.